Откако Daimler конечно ја дефинираше судбината на Smart како компанија која во иднина ќе функционира со дебела кинеска поддршка, дојде време да се најават и насоките во кои ќе се развива гамата. Досега се знаеше само дека таа ќе биде електрична, но ништо повеќе од тоа. Сега веќе е дефинирано и каков ќе биде првиот модел од новата ера на компанијата, кој без изненадување е мал кросовер. Германците, кои се задолжени за неговиот дизајн, велат дека ќе биде лесно препознатлив, ултрамодерен и софистициран, додека кинескиот Гили молчи за својот дел од работата. Сепак не е тешко да се погоди дека ќе биде базиран на нивната нова електрична платформа, која наводно случајно започнаа да ја развиваат токму лани кога се договорија со Daimler. Со автономија, за која се споменува дека ќе изнесува и до 700 километри, таа ќе се користи за најмалку уште еден модел, можеби на Smart, но поверојатно од некоја друга марка од дебелото портфолио на сопственикот на Volvo. Тоа автоматски значи дека Smart ќе се збогува од градската мини класа што сам ја создаде пред 27 години. Рака на срце, менаџерите на компанијата неколку пати и со концепти и со сериски модели се обидоа да ја извлечат марката во повисоките сегменти, но попусто. Smart досега беше заеднички производ со Renault. Стандардната верзија Fortwo се произведува во фабриката на Daimler во Франција, во која на времето беа вложени големи пари, а поголемиот Forfor е брат-близнак на Twingo и излегува од погоните на Revoz во словенечкото Ново место. Премиерата на новиот модел се очекува идната година.